Добар ден сите, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. СДСМ бара итно повлекување на скандалозниот закон за полиција, предложен од Панче Тошковски, и запирање на партиската окупација на Министерството за внатрешни работи. Предлог законот е опасен, антиевропски и длабоко корумпиран обид за формирање на партиска милиција под команда на Тошковски. Постапките на Никола Груевски, министерот Панче Тошковски го претвора МВР во параполициски апарат за заштита на криминалот и партиски интереси на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа дополнително ќе ја загрози безбедноста на граѓаните, која што со Тошковски е веќе и загрозена. Тошковски ги урува критериумите за образование и искуство за највисоките оперативни позиции во полицијата. Целосно го елиминира кариерниот систем, напредувањето на професионалните луѓе со искуство и со знаење. Началник на СВР по рецептот на Тошковски може да стане секој што ќе го одбере. Без искуство, без знаење, но со партиска книшка. Тошковски ги укинува и регионалните гранични центри. Во време на сериозни геополитички предизвици и безбедносни ризици, ова е директен удар врз граничната контрола и отвара простор за сомнителни шеми, вклучително и мигранти. Тошковски сака да овозможи бришење на полициски податоци. Без траги, без евиденција, без одговорност. Ова е опасен механизам за прикривање на криминал и заштита на структури блиски до власта. Ја подига старосната граница на 30 години за прием во полицијата, што е директна дискриминација на младите и отварање простор за вработување на исклучиво партиски кадри. Најскандалозно е бришењето на одредбата што спречува вработување на осудени лица. Со тоа, полицијата станува прибежиште за лица со криминално минато, наместо институција што гарантира безбедност и владеење на правото. Ова е нова верзија на груевизмот, партиска милиција за заштита на криминалот на владата. Панче Тошковски да решава кој ќе биде уапсен, кој не, кој ќе се спаси од одговорност и ќе биде заштитен. Полицијата мора да биде сервис на граѓаните, не е оружје во раце на партиската мафија и затоа овој скандалозен закон мора да биде повлечен. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ треба добро да размислат. Доколку пројде овој закон, исто како за време на груевизмот, ќе бидат уценувани, ќе бидат таргет и тие ќе бидат жртви на Тошковски. Македонија не смее да си дозволи нова верзија на груевизмот, со Тошковски во улога на негов партиски клон. Благодарам.